Најголемата опозицијска партија ВМРО ДПМН е нема да повикува на бојкот и ќе ја почитува волјата на граѓаните од референдумот. Ова според новинарот Бранко Гјеровски може да се протолкува како експлицитен став на партискиот лидер Христијан Мицковски од пораките кои вчера ги упати од Кичево. Тој во Кичево рече за ова клучно историско прашање нема да решаваат партиите, туку ќе решава нацијата, а потоа по денот на гласањето, по денот на референдумот, партиите лидерите ќе се поклонат на народот и ќе ја прифатат одлуката. Тоа и експлицитно според мене значи дека ВМРО ДПМН не се определува за бойкот на референдумот и што е уште поважно, се определува за почитување на одлуката на народот. Мислам дека тоа е здрав политички став кој го остава ВМРО ДПМН внатре централно во евроатланскиот процес, што е добро и за Мицковски како лидер за таа партија. Улогата не само на опозицијата, туку на сите политички чинители во овие моменти е клучна, вели Гјеровски. Вели дека сега е моментот да докажат дали се на иста линија околу евроатланската иднина на земјава. Двете, трите, четирите водечки политички сили во земјата да останат маргинализирани од клучниот историски процес, а тоа е приближувањето на Македонија кон НАТО и кон ЕУ. И мислам дека тоа е одлична одлука на ВМРО ДПМН да останат во процесот и тоа дури го разбирам тоа и на некој начин и активно да останат во процесот, макар и составот против, бидејќи тоа е добро и за државата, тоа е добро и за партијата. Мислам дека тоа ќе намали конфликтноста во обществото и ќе доведе до една поблагопријатна клима во земјата. Мицковски вчера не откри конкретен партиски став за референдумот, но рече дека тој лично нема да им се меша во одлуката на граѓаните дали да излезат на референдумот на 30 септември. Владеачката СДСМ ја повика ВМРО ДПМН активно да се вклучи во референдумскиот процес.